потребата од учување, значи на медиумската писменост како задолжителен предмет во наставните програми, тоа што реков и предходно на универзитетите, треба да го надмине, не тоа само да биде, која велам да го надмине, значи не само да биде предмет на тоа што е административно-правно значење, туку уште повеќе како дел од културната надградба на денешниот, односно современиот човек, значи на академскиот граѓанин, кој би го постигнал тоа преку стекнатото теоретско практично знаење, за да биде опремен со потребните механизми за градење лични ставови и ставови без тие да бидат условувани, значи, од влијанијата на медиумите.